Добро утро, велам за Зоран Јовановски. Добро утро, наш познат експерт за финансии и за економија, со долга кариера во банкарскиот сектор, меѓу другото и за Народна банка на Македонија. Сега е во функција овде како гостин, како подпредседател на Стопанската комора на Македонија. Меѓутоа, еден од најелоквентните и најартикулираните, да кажам, и критичари на финансиските и економските состојби во државата. Благодарам за поканата. Јовановски, го читав овој ваш подолг осврт што имавте во економија и бизнис за 30 години од самостојањето на Македонија и за тоа докаде сме стигнали, што сме стигнали и така натаму. Критиката е, мене ми се виде втемелена и заклучоците се јасни, не сме стигнали многу далеку. Просечниот раст за овие 30 години е 1,6% на GDP-то. Ако се видат вкупниот обем на економијата, тоа е неколкукратно помал од вкупниот обем на задолжувањата. Ако смеам да ги упростувам тезите, само да ви направам контекст еден вовет. Велите дека да при заклучокот на колумната, велите дека сме во економската политика со години наназад, не само за овој период сега на оваа влада, дека сме како кајче без котва и дека практично брановите не носат таму кај што ќе не однесат и дека сите се радуваат на парите од хеликоптер што се расфрлаат, а то се пари позајмени од странство и дека кога ќе дојде време ќе размислуваме како ќе ги враќаме кога ќе дојде време за враќање. Добро, се разбира, не е се така црно, имате таму и разни други констатации кои што кажуваат инфлацијата, меѓу другото монетарната стабилност и така натаму. Може би е добро да ве прашам сега во овој момент, во оваа точка, после 30 години независност, меѓу другото забележувате дека немаме ни визија, ни стратегија за тоа каде додиме, но велите дека се надевате дека за 20 години, кои ќе славиме 50 години независност, ќе имаме такви работи. Како ви се чини, одиме ли во тој правец или напротив и пронатаму ќе бидеме земја без вистинска стратегија? Добро, ме радува што сте го прочитале текстот во економија. Ова е последната, имало и други предходни. Во економија и бизнес. Таму има една реченица, многу преживеавме, малку научивме. И таа јас би ја издвоил како клучна реченица. Тој текст не е критика, тој текст е перцепција. Јас би рекол, јас сум подготвен да бранам таа перцепција. За тоа дека нам, всушност, дека доста време сме потрошиле, со многу препреки сме се судриле. Значи, ние преживеавме затворени граници, блокади, значи, од најразличен вид економски, политички и така натаму. Кризи домашни проблеми, и странски, меѓу другото, значи, да речам, и премногу за еден животен век. Промена на системот внатре, значи многу, многу онакви темелни, фундаментални поместувања. Меѓутоа, мислам дека за разлика од некои други земји, со кои што и заедно живеевме во поранешната држава, не најдовме, не смогнавме сила за клучното прашање, а тоа е да се договориме внатре во државата, значи ние сме еден грст луѓе гледано вака во поширок контекст, за тоа зашто се договараме и не е важно кој е власт, кој е опозиција, тоа е нешто за што се договараме, тоа е нашата стратешка цел и за тоа, тоа кој да биде на власт, тоа го тера во додека не се истера до крај. И тоа е практично клучниот столп е чувството за една за еден долгорочен поглед на работите, дека погледот не може да зависи само од политичкиот циклус 4 годишен, туку дека ако сакате да постигнете поголем исчекор, значи еден одржлив пораст на животниот стандард на граѓаните, тоа е поентата на економијата, тогаш треба да се договорите внатре, за да се ова е всушност повик за, да речам, една внатрешна комуникација, обид да се обидеме да некаква кохезија постигнуваме. Зошто кажам ова? Моето разбирање е вакво. Ако дека секоја генерација има обврска за наредната генерација да обезбеди подобра стартна точка од што самата имала. И сега, ако ние тоа не го направиме, ние не сме успеале како генерација. Кој велам генерација, не мислам... Вие сте дел од експертската сцена многу години и тоа е во значен сегмент. Сега сте и во Стопанската комора значен двигател. Имавте еден краток излет, ако смеем така да кажем, и во политиката. Го знаете и тој свет и така. Зошто не постои таа свест
прашање е дали само меѓу политичарите, дека, например, за да направите реформа на земјишната политика, не земјоделието, земјишната политика, да направите реформа на пазарот на труд, дека се тоа толку долгорочни реформи. Франција ги прави по 15-20 години, тие никогаш меѓу другото и не завршуваат, но дека секако го надминуваат мандатот на една влада. Што е проблемот? Зошто луѓево, сега да не ги спомнувам кои се биле едни, други, сега се трети, четврти, кои на влада, кои во опозиција, зошто не може да се договорат, видите? Вака ќе го реформираме пазарот на трудот, една од клучните системски, и без разлика кој е на власт, ова е стратегијата за наредните 15 години. Зошто не доаѓа до тоа? Се вака, доѓајќи во име на Стопанската комора, да, се разбира, сакам да кажам дека нема да коментирам на било кој начин политички аспекти од обштествениот живот. Можам да ги коментирам работите, да ги дискутирам од аспект од важни за економијата. Значи, ако вие, се секторот образование, вие имате неколку долгорочни, значи неколку сектори кои што се столбови за долгорочен развој. И сега тука е енергетика, тука е инфраструктура, тука е образование, тука е здравство. Сега имате вие образование и сега вие произведувате кадри. Вие имате сега една инфлација од дипломи, ама некако проблематично станува кога таа диплома треба на некој начин да тој што ја стекнал да си ја уновчи да на пазарот на верификација. Да добие пазарна верификација. Значи има расчекор меѓу она што се произведува како кадар, а вие трошите ресурси. Значи вие плаќате наставници, професори, процесот го плаќате, тој си кошта, си чини. А од друга страна имате пазар кој што бара одредени квалификации. Сега ако вие не ги испорачувате, не го испорачувате она што го бара пазарот за да се развива побрзо, тогаш вие имате два изолирани света каде што и едните и другите практично имаат проблем. Тука на пример Стопанската комора влезе во да речам да биде активен чинител во процесот и е она движечка сила позади, да речеме, дуалното образование. Сега веќе во државата тоа е пракси, има цели паралелки, каде што ученици си се запишуваат во средно, си знаат која струка ќе си ја добијат, си тераат 4 години, ги чека работното место, си знаат колкава плата ќе имаат, и тоа е една сигурност и една стабилност која што, да речем, дава резултат. Пред десетина дена заврши во Скопје првиот финансиски форум од 6 до 7 септември, на кој што во организација на Министерството за финансии. Да. Учествувавте и вие, мислам, и во координација, предпоставувам, барем во организацијата на гости, теми и така натаму. Таму една од главните теми беше, меѓу другото, и човечките ресурси, човечкиот капитал, како да се употребува. Се разговара за тие теми. Зошто одат споро работите? Зошто ви се чини? Крупни се реформите и се тешко спроведливи или може би имаме проблеми со свеста? Ако зборуваме за свеста, тоа ќе треба веројатно многу полувременски еден полувременски период да разговараме. Ние имаме некои наследени разбирања за работите од претходниот систем. Разбирање дека некои работи и ние треба да се одлучиме што всушност сакаме, бидејќи во зависност од одлуката, таа одлука па дава одлука за други, една друга редица на прашање. Значи околу свеста, еве вчера, завчера имаше пример во Тетово, пожар во приватна зграда, каде што нешто во подрумот се случува и сега жителите во истата во таа зграда бараат виновна институција. А во нивниот подрум? Значи, тоа е, зградата е приватна, тоа се жителите во зградата, подрумот е нивен, зградата е нивна. Дали има тие противпожарна заштита, како се организирале внатре и така натаму? Јас верувам дека треба да има некакви стандарди, простор за живење. Меѓутоа, очекувањето е дека некој друг треба да го решава проблемот, а не дека самите станари треба да се соберат, да разговарат и да се организираат. Тоа се некои ситни онака манифестации, на мали примери, манифестација на тоа како значен дел од општеството ги перцепира работите. Инаку, човечкиот капитал, имаше на оваа конференција што ја спомнавте,
Добро е што има такви конференции. Најавате дека таа ќе биде редовна годишна конференција, дојдоа доста респектабилни гости или учествуваа онлайн од познати меѓународни финански институции на размена на мислење. Тоа беше добро и треба тоа да продолжи во секое време да го имаме. Конкретно на панелот што беше за човечкиот капитал, јас би издвоил две вака реченици кои што мене ми оставија силен впечаток. Едната беше дека политиката на вакцинирање е всушност економската политика на денешницата. И таа е вака една длабока мисла. Вчера австрискиот канцлер прогласи крај на епидемијата за вакцинираните. Океј. Со сите последици, обштествени, така натаму. А за невакцинираните, веќе ќе си продолжи епидемијата. Да, за нив ќе си продолжи. И второто е дека квалитетот на социјалната структура, инфраструктура во едно општество е битен фактор кај луѓето кога размислуваат дали да останат во земјата или да си одат. И сега што подразбира под социјална инфраструктура? Квалитетот на здравството, образованието, сето она што го една перспектива, едно перципирање на работите, така што сето тоа сакам да кажам дека нели луѓето веќе си одат не само заради платата или парите, туку си одат затоа што и луѓе со одлични плати си одат од земјата. Така што комплексно е тоа целото. Значи ние треба, мислам дека наместо да разговараме за конкретните области, ние прво треба да се договориме дека сакаме да седнеме да разговараме. Докаде сме во разговорите и сакањето да седнеме да разговараме за зелената економија. Таа е сега малку тренд, сите говорат за тоа, се усвојуваат политики и така натаму. Каде е реално Македонија? Меѓу другото и тоа беше тема на конференцијата. Да, имаше таму една лепеза. Дали е тоа вака фини наслови кои ние новинарите ги фаќаме па ги ловиме, зелена економија добро звучи или сме далеко тоа? Вие ќе можете со пластичните чаши да се шлепате уште некое време, меѓутоа постојано да ќе мора да бидат поинакви пошто се за една употреба, нели? Така што растечки број на луѓе станува растечки сензитивен за прашање поврзани со животната средина. И тоа се, нели, Обединети нации, целите за одржлив економски раст и така натаму. Веќе тоа е битно во финансискиот сектор, на пример, се прифаќаат политики да не се кредитира, на пример, да не се финансира проекти или инвестиции во оние, да речем, енергетски ресурси, јаглен и така натаму, кои што го загадуваат, ја загадуваат на непосакуван начин животната средина. Така што тоа темата за заштитата на животната средина и економскиот раст стануваат практично приближно подеднакво важни. Значи, вие не можете веќе да зборувате за економски раст по секоја цена, без разлика што значи тоа за животната средина. Не, ова е фактор кој што веќе мора да го инкорпорирате. Е, сега, за одредени индустрии тоа станува скапа работа, особено за индустрии каде што треба некакви филтри да се инсталираат, каде што некакви високи стандарди треба да се почитуваат. Тоа не е лесно за економија како македонската. Меѓутоа, тоа значи дека кога се гледа исплатливоста на одреден проект, овој елемент мора да се инкорпорира уште на стартот, а не потоа, бидејќи ако се инкорпорира потоа, може да го направи неисплатлив проектот. Предпоставам дека со колегата Гордан Георгиев имате институт кој се вика Институт за разумни политики. Форум за разумни политики. Да. Предпоставам дека се тоа овие разумни политики за кои разговарам. Па здравиот разум. Значи, многу работите се... Common sense, што ви кажа. Да, работите се многу едноставни. Треба да дозволиме здравиот разум да надвладе, тој да не управува, и тогаш стварно јас верувам дека
како да речам, со повеќе оптимизам ќе гледаме работите, ти одеднаш големите проблеми ќе ни станат некако полесни за решавање. Имам уште 30 на секунди, сакам да ве прашам за Стопанската комора. Каква е атмосферата таму? Добро, кога доаѓаат избори, вие сте секогаш тивки. Господинот Азевски континуирано не можеме да го добиеме, бидејќи не се јавува и така натаму. Поздравете го, јавно го поздравуваме. Каква е атмосферата меѓу бизнисмените? Се чувствува ли сега некаков пост пандемиски, да кажам, малку подигнат елан или се уште сме во последиците на пандемија? Јас вака би ви рекол. Значи, неодамна, скоро, се направи анкета помеѓу членки на Стопанската комора за тоа дали планираат да инвестираат во периодот од овој септември сега до наредниот август, во наредните практично година дена од сега. И резултатите се интересни. Значи, тие анкетираните компанија одговорија дека планираат вкупно се тоа инвестиција од 161 милион евра, дека од тоа за буџетот ефектот ќе биде околу 58 милиони евра по основ на акцизи, царини, придонеси за плати и така натаму, даноци и сето тоа. Најголем делот, 75% од компаниите велат дека инвестициите во наредниве 12 месеци ќе бидат поголеми од оние кои што биле во 2019 година, пред пандемијата. И околу 37% дека ќе бидат не само поголеми, туку поголеми за повеќе од 51%. Со други зборови, и во ова тешко време, компаниите членки на Стопанската комора инвестираат во собствениот развој и во развојот на со тој на економијата, и тоа е, јас би рекол, тоа е вака најдиректниот показател за состојбата во меѓу компаниите членки на комората.